Започна вакцинацијата на деца над 12 години со вакцини од производителот Pfizer и во здравствениот дом Панче Карагьозово Штип. Овде се пријавени околу 38 деца, но на годишна возраст од 16 и 17 години. Меѓутоа и за децата важи правилото дека доколку сакаат да се вакцинираат, а немаат закажан термин, ќе бидат услужени. Најголем интерес за вакцинирање со Pfizer имат заради патување, велат медицинските лица. Во Штип се пријавени 38 деца на возраст од 16 и 17 години. Има доволно вакцини. Секако, секој што ќе дојде е услужен, бидејќи е слободен велес за вакцинација. Некои се мотивирани од здравствени причини, имаат хронични болести и препорачана одреден тип на вакцина. Претежно мотивацијата кај граѓаните за вакцината Pfizer е патување во странство. Во меѓувреме во салата Јордан Мјалко во Штип, освен што се врши ревакцина, започна обука и на медицински лица од регионот за апликација на вакцината Pfizer. Денес во салата Јордан Мјалко се врши обука на останатите центри во одздравствените домови за апликација на Pfizer. Делот и неджерите кои денеска има закажано за вакцинација велат мотивација е патување во странство. За други во прв план е здравјето, но сите се согласни дека треба да се вакцинираат граѓаните. Јас сум 17 години, најмногу сме мотивирани поради патување, меѓутоа и здравјето има голем дел, нели, за да се заштитиме од вирусот. Па повеќе од здравствени причини не патувам тоа. Па сите да се вакцинираат секако за да надминеме пандемијата со постигнување на колективен имунитет. И оваа недела продолжува теренската вакцинација. Екипи од Штип денеска беа во селата Долан и Љуботен, Балталија, Лакавица, Пухчи и Степанци, а утре ќе се посетат Чашаварлија, Кошево и Почивало.